Денеска имав можност да присуствувам на клапа од филмот «Жртва» на режисерката Марија Джиджова. Ова е прво долгометражно остварување на режисерката Джиджова, која што навистина има реализирано огромен број на документарни филмови, кратки филмови и навистина огромни успеси преку незиното остварување и за Република Македонија и за нејзе лично. Јас сум убедена дека и овој нов незин игран филм «Жртва», кој е од жанрот драма, навистина ќе даде силни успеси за промоција на Република Македонија во филмската дејност. Филмот е копродукција помеѓу Македонија и Србија. Се чувствувам возбудена затоа што почнувам да работам свој прв долгометражен филм. Имам прекрасна екипа која ми дава одлична поддршка, енергија и ми помага со своето искуство. Исто благодарам на Министерство за култура и на Агенцијата за филм кои застана за проектот и кои веруваат во мојата работа, моите идеи, на некој начин мојата визија. Мене е важно да редитељ има некакву страст у себе, да има желју, да има идеју и онда ја со своим искуством и со свим што имам, ја се онда врло радо придружувам томе и апсолутно ми е небитно дали е то автор кој има, не знам, пуно филмова или е почетник. Ја волим да радим со луѓима кои имаат страст у себе, така да овај лик не е нешто што е мене непознато. То е лик жене која е некако готово општо место на Балкану, али наравно свака та прича, сваке те жене е сасвим посебна.